Кога ве гледам вака, не можам а да не речам дека ме обзема среќа. Полна сала со жени. Жени различни, а толку исти. Различни по возраст, различни по изглед, различни по професија. Но сепак жени мајки, баби, тетки. И денес сум ви благодарна што и денес сме пак заедно. Кога заедно јас и извршниот комитет на Унијата на жени на ВМРО ДПМНЕ размислувавме каков настан да направиме по повод 8 март, празникот на жената, ние констатиравме дека ние 365 дена во годината се залагаме да се подобрат правата на жените, се залагаме за отварање на повеќе работни места. 365 дена се залагаме да се подобрат условите на работните места каде што работат жените. Се залагаме да има повеќе економски јаки и независни жени. 365 дена се залагаме да има повеќе слога и повеќе почит спрема жената, а да нема семено насилство. 365 дена се залагаме семејното насилство да престане во општеството. Се залагаме да има повеќе жени предприемнички. Се залагаме да се создадат и подобри услови за жените вработени и во текстилната и во кожарската индустрија. Се залагаме 365 дена, драги мои членки, да има повеќе жени во политиката. Се залагаме да има повеќе жени пратенички, повеќе жени советнички и секако повеќе жени градоначалнички и жени министерки. Но размислувајќи на сите овие теми и во пресрет на локалните избори, многу размислувавме како да поттикнеме повеќе жени да има градоначалнички и секако повеќе советнички, иако можеме да се пофалиме дека нашата партија ВМРО ДПМНЕ е начело со председателот Никола Груевски, во рамки на законските можности ни овозможи да имаме 40% на листите, иако можам да констатирам дека и бројот на листите секако би требало да биде и поголем, значи да го надминеме бројот од 40%. Но едно нешто ме загрижува и мене, а и сите вас. Тоа е говорот на омраза врз жените во општеството. Затоа, денес одлучивме на овој 8-мартовски настан по повод празникот на жената, нашето мото да биде едно големо не за говорот на омраза врз жените во општеството, во сите општествени сфери на живење. И воедно да ја подигнеме свеста за улогата на значењето на жената во нашето општество. Драги мои, од животот научив да го правам тоа што навистина сакам да го правам и да го работам. И среќна сум пред се што ви имам вас, бидејќи вие секоја една од вас сте успешни на свој начин. Она што ме прави храбра и силна, а се надавам и вас сите други, односно ние сме исполнети и позитивни со љубов, се нашите семејства, кои што секогаш сте со нас, дали е во тага, дали е во љубов, дали е во успех, во подем и во падови. Научив дека животот може човек да го направи покршлив од стакло, но од друга страна, животот може да не направи и посилни од челик. Затоа во цело се согласувам со мислата. Пред се, бидете хероина на вашиот живот, а не жртва. На Нора Ефрон. Денес сакам да му се заблагодарам на мојот син, кој што, кога зборувам, солзи ми доаѓаат, двојам од моето време, за да бидам со вас, но со моите солзи. Сакам да се заблагодарам на сите ваши деца, на вашите сопрузи, на вашите семејства, што не ме гледаат и кои што секојдневно сме тука
за да ја браниме нашата држава. Благодарам. Знаете, кога зборувам за моето дете, зборувам за сите ваши дечиња, за сите ваши семејства. И затоа, драги мои, ве поддржувам. Ве поддржувам во својата лична слобода, во сопствениот избор да работите за партијата и да работите за државата. Тука ќе останеме вклучени во сите општествени и традиционални норми. И затоа ве потикнувам. Ако некој од вас нема дете, а секако имате можност, станете мајки. Не е мое да судам и да давам ригорозен став ако немате деца, ама животот добива поразлична смисла кога давате живот кој што тече, по кој што тече ваша крв, кој што носи ваши гени. И тоа ангелче расте и има за него, расте во вас, има идентитет само за него. За мене, тоа е најсовршената улога на животот. За мене, семејството е најважна алка во општеството, од каде што се започнува. Тоа е местото каде што се гради личноста. Таму децата наши се воспитуваат и се насочуваат. Затоа апелирам, како ќе ги воспитате вашите дечиња, каков однос да имаат спрема жената и мајката, така и тие ќе се однесуваат во животот понатаму. Не за џабе во Библијата има една од 10 Божји заповести да бидеме, ни дава една насока, да бидеме благодарни на родителите што живот ни дале, а тоа е почитувај си ги татка си и мајка си, за да ти биде добро и долго и да живееш подолго на земјата. Во нашата земја, темата за рамноправност на жената постојано се актуализира. Денешните жени се еманципирани, се образувани, се самостојни. Секој од нив помалку или повеќе имаат своја кариера. Кога зборувам за кариера, за мене се жени и кариеристки и тие што седа дома, кои што се успешни домаќинки и кои што се поддршка на нивните сопрузи. Бидејќи денеска во ова тешко време, тешко е да се одржи балансот да бидеш жена успешна во кариерата и бизнисот и да бидеш добра домаќинка. Но ние со петни жили тоа го успеавме да го направиме во изминатиот период. Нашите деца, покрај тоа што го чувствуваа нашето отсуство од дома, секогаш имаа топла прегратка и секогаш имаа топол оброк. И секогаш имавме разбирање од нив дека ние работиме за државата. Знаете, германскиот поет Јохан Волфганг Гете вели: оној што ги мрази жените е всушност погалантен кон нив отколку тој што ги сака. Првиот всушност погалантен ги смета за несовладливи, додека оној вториот се уште се надева дека со нив ќе излезе на крај. Ние навистина некогаш знаеме да бидеме многу кротки, но имаме срце на лавици и добро знаеме да го чуваме она што го имаме и да го набраниме нашето најсвето, нашиот дом и нашата држава. Токму поради таа своја енергија, амбициозност, интуитивност, желба за успех, креативност, жените во Македонија се на значајни позиции во државата и во стопанството. Неретко сме сведоци дека поради нашите амбиции веднаш да добиеме етикети. Например, ако видиме некоја успешна жена, веднаш да слушнеме коментар од мажите: тоа е заради нејзиниот изглед или уште повулгарно, тоа е заради нејзиното деколте. Никако мажи и жени кои што не ги почитувате другите жени. Секој тип на успех на било кое поле не треба да привлекува негативна етикета. Но за жал, кога си жена, така е. Така се моделира улогата на жената. Па не е ни за чудење што веќе се збунети и младите девојчиња. Етикети постојат за се и се што, за жал, во нашето општество.
Наш успех ќе биде, драги мои дами, да се издигнеме над малограѓанштината во нашето општество. Да гледаме околу нас со добро, да гледаме со добро на нашите блиски, но и на нашите далечни. Говорот на омраза, етикетите, омаловажувањата да не бидат веќе околу нас. Во овој така наречен машки свет, жената, за жал, треба да се бори уште со се, па и со физички посилните. Знаете што најмногу ме иритира? Кога треба да се бориме жена со жена. Кога ќе прочитам некоја статија на жена новинарка, како не навредува нас жените. И се прашувам, дали е оваа жена? Бидејќи, знаете, пред некој ден прочитав на интернет за говор на еден маж, Јануш Корвин Мике, кој што не треба ни да го спомнам, бидејќи не е ни достоен, кој што е контроверзен политичар, кој што даде една шовинистичка изјава во Европскиот парламент и ја шокираше јавноста. Вака кажал: секако дека жените мораат да заработуваат помалку од мажите, бидејќи биле послаби, помали и помалку интелигентни и морале да заработуваат помалку. Тоа било се. Знаете ли, ги прашал во парламентот кој е највисокото место кој жените го освоиле во политиката во Олимпијадата. Сме биле на некоја 800 место. И прашањето му биле колку жени имало меѓу првите 100 светски шахисти. Немало ниту една. Чудо големо. Многу јаки мисли кажал човеков. Знаете, тој дури во парламентот ја образложил и неговата срамна теорија и кажал дека жените треба да заработуваат помалку. Јас сметам дека жените се рамо до мажите. Ние нити помалку работиме, ниту помалку разбираме, ниту сме помалку вредни. И затоа заслужуваме ист третман. Светот секогаш имал и ќе има мерки и стандарди, кои секако не ги разбираме, некои не ги прифаќаме, а во голем дел и се уште тешко ги достигаме. Ваквиот говор е недозволив и срамен, ама земајќи дека е кажан од маж, кој ще крие зад успешна жена, за мене е разбирлив. Сметам дека ако секој од нас се пронајде во животот, ако е задоволен со тоа каде е, и ако го прави тоа што го сака и тоа што го прави среќен, не би говорел на таков начин. Ова се однесува и на сите оние говори кои што беа насочени кон нас жените, посебно врз членките на Унијата на жени на ВМРО ДПМН. Сакам да ги поздравам. Занимавајте се со вас. Правете нешто добро во животот. Ние сме тука и срекни се. Убаво ни е што сме заедно, едноставно. Затоа денес тука ќе ве охрабрам. Ајде да не биде така. Да ги охрабриме жените, активно да учествуваат и во социјалниот и во политичкиот живот. Да бидат амбициозни, со сите своји доблести со кои ги поседуваат. Да се борат за своето место во општеството. Да имаат кариера. Да бидат граѓански и политички активни ако сакаат. Да си ги знаат, но и да си ги бараат своите права. Ајде заедно да се бориме за ова, за силна, едуцирана и независна жена и да бидеме пожртвувани мајки и да кажеме дека ние со мажите сме рамноправни. Иако се одбројуваат можеби последните часови пред почетокот на празникот на жената, можам да ви кажам дека нас празник ни е секој ден. Ние си се дружиме, постојано, заедно сме, но ете да одадеме почит за овој празник за кој што за жал некои ќе маршираат, наместо да маршираа по општините и по секое населено место и да подадеа рака онаму каде што беше најпотребно. Затоа сакам да ви порачам, драги мои жени, вие сите сте лидери, каде и да се наоѓате, каде и да работите, од високи позиции до големи компании, до вашите семејства. Вие сте центарот околу кој светот се врти. Мајки во домот, врат која врти главата. Вие сте елегантни и гламурозни. Извор на сила и енергија која што го движи светот.
големиот Иво Андрик рекол: жената е таа која што стои на капијата за влезот и излезот од овој свет. Се почнува од нас и се живее со нас. Женската посветеност е нашата најголема убавина. Жените можат многу повеќе. Само треба да ја најдат храброста во себе и да тргнат под патот кој знае дека ќе ги исполни. Нашата држава е изградена од силни жени и ние ќе продолжиме да остваруваме. Мои дами, бидете секогаш насмеани. Среќата и љубовта нека ве пратат. Започнете го денот и завршете го со насмевка. Среќен 8 март! Да живее Унијата на жени на ВМРО ДПМН. Да живее ВМРО ДПМН. Да живее председателот Никола Груевски. Да живее независна и унитарна Република Македонија. Да сте живи и здрави.